Заврши распитот на оштетените во судскиот случај за 27 април. Последен сведочеше министерот за внатрешни Оливер Спасовски. Во судницата бил пронајден и солзавец кај роднина на еден од обвинетите. По неговото отстранување продолжило сведочењето на Спасовски. Пред него сведочеше премиерот Заев, кој го препозна Игор Јук од Крвавиот четврток како лице кое носело пиштол. Јук употребил и закани кон Заев во процесот на вкрстеното испрашување, пошто бил и предупреден од судиката Кацарска. Пред Заев сведочеа Никола Тодоров и Весел Мемети. Пењето на албанската химна било дел од сценариото за Крвавиот четврток. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ го следеше попладневниот тек на сведочењата. Мими, што има ново од последното вклучување? Борче, по последното јавување во 18 часот, каде што беше најавено и сведочењето на Зоран Заев, тогашен пратеника, денешен премиер, започна и сослушувањето на Заев како сведок. Интересно беше денеска дека тој во судската сала се соочи со оние кои што ги нападна на 27 април или како што го нарекуваме Крвавиот четврток. Прашање му поставуваше и Игор Јук. Едно од провокативните прашања вечерва овдека од страна на Игор Јук беше дека како тоа Заев не приметил, како тоа Заев рекол дека некој нема храброст да го убие затоа што имало можност да се стигне до местото каде што бил Заев и останатите пратеници и секако да биде ликвидиран. Заев на ова одговори верува дека во психологијата на тој човек храброста негова не дозволила тоа да се случи. Јук на тоа одговори и праша дека тој во моментот можел да покаже нешто што тогаш не го направил, но сепак има храброст да го стори. Тука имаше една и непријатна слика каде што и обезбедувањето направи веднаш реакција. За среќа немаше инцидент. Јас бев повикан да сведочам, дојдов сведочив и секако неам нешто посебно да додадам или одземам во тој дел, заради тоа што не им е лесно на овие луѓе внатре кои што се обвинети луѓе. Не би сакал јас дополнително да додавам нешто. Јас сум верни граѓанин и мене и верата и родителите моје ме учеле да простувам и сакам да простувам заради тоа што Македонија има потреба и од помирување, Македонија има потреба и од подавање на рака, Македонија има потреба толку колку што ни е голема, фала му на Господ, добро и тоа да биде поздружена, да биде попозитивна и да гледа напред. Но јас сум само Зоран Заев. Јас не сум ниту обвинител, ниту судија, ниту имам право да се мешам во процесите на македонското правосудство. Јас го кажав само она што го носам во мојата душа. Дали препознато од другата страна денеска? Секако дека препознав. Веднаш една од роднините на обвинетите беше тргната од самата судница, бидејќи обезбедувањето кажало дека таа имал солзавец и дека повеќе не смее да се дозволи да влезе на судските процеси овдека. Наред беше и министерот Оливер Спасовски. Денес кога истите тие луѓе ги гледам, со некои од нив сме поминале и повеќе време во собранието, чувството воопшто не е пријатно. Меѓутоа, овој процес мора да заврши. И овој мора да заврши заради доброто на Македонија. Да заврши, да има одговорност и повеќе вакви случаи да не се повторат. Тоа треба да биде за ум на секој еден во Република Македонија. Инаку пред сведоците Зоран Заев и Спасовски сослушување имаше и тогашниот министер за здравство Никола Тодоров, каде што вели дека начинот на избор на тогашниот председател на собрание направило толпата да влезе во собрание и да дојде до инцидент, а пратеникот Весел Мемеди како сведок во оваа судска постапка кажа дека пеењето на албанската химна било дел од тогашното сценарио за Крвавиот четврток.